Националната установа Центар за култура Бели мугри од Кочани пред крајот на оваа календарска година ја изведе последната театарска премиера за годинава. Се работи за детската претстава Снежана и Дедо Мраз на текст од Слободан Вукановиќ, а во режија на Силвана Јаневска, актер од Центарот за култура во Кочани. Темата е Дедо Мраз во светот и на децата и на возрасните. Тоа е поздрав за сите деца и за сите возрасни со најубави желби и честитки за Новата година и новогодишните празници. Во претставата улогите ги толкуваат Мила Велкова, Андреј Петров, Стефан Богданов, Мартин Стојанов, Мартина Атанасова, Павле Тодосиев, Милена Глигорова, Магдалена Иванова и Нина Андонова. Дел од овие актери истакнуваат. Јас сум Мила Велкова и глумев во претставата Снежана и Дедо Мраз во улогата Мира. Целта на претставата е да се признае Дедо Мраз дека постои и да се сака, а и порано сум глумела и се надевам дека натаму ќе продолжим и сакам да глумам. Јас сум Милена Глигорова, во претставата имав улогата на Снежана, тоа е Снегулка, сопруга на Дедо Мраз. Оваа улога многу ми се допадна затоа што го сакам снегот, сметам дека снегот е символ на новата година, а и секако беше интересно да се работи на оваа улога, бидејќи е многу динамична и бара работа. Символот на новата година, како што снегулките и снегот, исто и Дедо Мраз. И јас сум Стефан Богданов, во оваа претстава ја глумев токму оваа улога. И целта на претставата е всушност дека децата ако веруваат, дека тие ако сакаат можат да ги видат и Снежана и Дедо Мраз и дека тие постојат и во светот на возрасните. Костимографијата во претставата е на Александра Димитрова, музиката на Благој Николов, а во реализацијата на претставата учествуваат и тонмајсторот Владко Мишов, осветлителот Тони Ѓоргиев, а за гардеробата е задолжена Љубица Петрова. Претставата денеска имаше две премиери. За утре е закажана една претстава, а за во среда две претстави, сите наменети за децата од детските градинки и од нижите одделенија на кочанските основни училишта.